Денеска се навршуваат 60 години од завршувањето на граѓанската војна во Грција. Имотите на децата бегалци сѐ уште не се вратени, а правата на македонското малцинство во Егејска Македонија сѐ уште не е испочитувано. Архимандридот Никодим Царкњас имал 7 години кога бил сведок на граѓанската војна во Грција. Вели, иако поминаа 60 години од нејзиното завршување, оние што беа деца тогаш, трагичната слика секогаш ќе живее во нив. Може ние като македонски народ да не успеаме, ама денес па имаме една парче што се вика Република Македонија. Царкњас вели, прифаќањето на малцинствата во една држава е основа на демократијата. Државјанството, имотите и човековите права е она што ни беше одземено и што треба да ни биде вратено, вели Ѓорѓи Доневски, претседателот на Здружението на деца бегалци од Егејска Македонија. Тој со надеж дека имотите на децата бегалци ќе бидат вратени, благодарение на формираното координативно тело во Македонија, кое помага Советот на Европа да изврши притисок врз Грција да го реши овој проблем. Телото веќе одржа прва седница, ги насочи активностите во правец на тоа преку Страсбург да се притисне Грција да ги укине двата расистички закони од 82 и 85-та, кај што се вика може да се вратат само Грци по род и имотите може да им се вратат ако се Грци по род. Решавањето на проблемот со Грција преку Хаг е оправдано од страна на Ставре Џиков. Вели, Македонија има право да се бори за своите права, ветени во времената спогодба од 95-та, а кои Грција ги прекрши. Мислам дека тужбата ќе вроди со плод, бидејќи од она што сум информиран и од она што знам, мислам дека аргументите се на наша страна, бидејќи не се почитуваат оние основни одредби кои се и општи одредби во самата времена спогодба. Според Тодор Петров, имотите на децата бегалци не е единствената работа што треба да му ја врати Грција на македонскиот народ. Грција треба да одговара пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг за геноцид врз македонскиот народ и да ѝ плати на Македонија репарации за експлоатација на природните ресурси, најмалку 5000 милијарди евра, како и да ги врати имотите на насилно прогонетите Македонци. Денеска се навршуваат 60 години од крајот на граѓанската војна во Грција, кога беа истерани илјадници Македонци.